А, добро, дали сметате дека, со оглед дека постојат различни ставови меѓу владините партнери, колку оваа коалиција владина е стабилна и сметате ли дека ВМРО-ДПМНЕ ќе го исполни нивното ветување за национално единство? Ставовите, повиците за обединување, за национално единство не се само празни зборови што треба да се кажат. Ако ние одиме да остваруваме вистински потреби на граѓаните, да имплементираме такви политики, тоа треба да се покаже на дело. И ќе искоментирам само со една работа и се надевам дека тоа ќе биде сосем доволен одговор на вашето прашање. Ние поднесовме амандмани во собранието, амандмани за зголемување на платата на работниците, согласно политиките кои што се спроведуваа изминатите години. Имавме сериозни состаноци со синдикатите. За жал, синдикатите беа етикетирани дека идат и остваруваат некакви партиски цели, партиски задачи, што мислам дека е срамно да се етикетираат такви организации кои што ги претставуваат сите работници во земјата. Нашите амандмани беа одбиени, а тие амандмани беа да се зголемат платите и во образованието, и во здравството, да се дадат зголемување на платите на работниците кои што сега се борат со пожарите, пожарникарите, одбраната, МВР. За жал, тоа власта го одби.